Првите три дена од август сончеви и стабилни. Екстремни промени не очекуваат од понеделник. Првата работна недела од август ќе биде крајно нестабилна, а на моменти ќе имаме и екстремни промени. Ќе има дожд, сонце, ветер и екстремни температурни опаѓања и зголемувања. Значи, во првите три дена од месец август ќе имаме сончево и потопло време со максимална температура која ќе биде во интервал од 27 до 36 степени. Во почетокот на првата работна седмица од месец август, значи во понеделник, ќе имаме променливо облачно време и нестабилно, со пороен дожд, локален пороен дожд, грмежи и повремено засилен северен ветер. Максималната температура ќе биде во интервал од 25 до 34 степени. Во вторник имаме изолирана појава на нестабилност, веќе во попладневните часови и постепено стабилизирање на временската состојба и се очекува до крајот на седмицата да имаме стабилна временска состојба со постепен пораст на дневната температура. Што може да очекуваме во Штип и околината? На временска состојба ќе имаме утре и во деновите од викендот, сончево и потопло време со повисока температура за Штипскиот регион околу 33-тиот степен. Во понеделник се очекува нестабилност со пороен дожд и грмежи, повремено и засилен ветер и пониска дневна температура, околу 29-30 степени. Веќе од вторник ќе имаме и во следните неколку дена ќе имаме стабилна временска состојба.